Zdravo, deca. Danijski počinjeme su novata tema, odnosno posljednata tema za ova učebna godina v ramkite na predmet od informatika za vtora godina. To je temata HTML ili HTML. Predpostavljam deka može bi veke vidovte vo dokogu se logirate na Digital School, deka veke postavljene i aktivna novata tema. HTML е кратенка од Hypertext Markup Language или во слободен превод тоа е маркирачки јазик со кој што се обележуваат веб страниците. Само кратко како вовет на почетокот за да имате прилика увид што ќе работиме понатаму. Вие користите интернетот секогаш кога знаете за себе. Гледате страниците кои што се вчитуваат кога во рамките на прелистувачот ќе ја напишете URL адресата од страницата и страницата е секогаш исполнета со содржини кои што може да бидат слики, текст, звук, анимации и така натаму и преполна е со линкови. Меѓутоа, ова е само начин на кој што вие ја гледате страницата, но информациите за таа страница до вашиот компјутер стигнуваат на поинаков начин. На било која страница, доколку кликнете со десен клик и го ја изберите опцијата View Page Source, сега фактички ќе го видите HTML кодот кој што е испратен до вашиот компјутер за да може вашиот прелистувач врз основа на овој код да ги прикажува содржините онака како што вие ги гледате. Значи накратко ова што сега гледаме е HTML. Така да ние во текот на оваа тема ќе научиме неколку елементарни делови на HTML, односно како да се поставува текст, слика, табели, листи, да се обојуваат делови од веб страниците. Значи, ќе научиме да правиме најноставни веб страници, односно да ги опишуваме со HTML јазик. Но, предходно, треба да видиме неколку елементарни поими со кои што ќе може понатаму да работиме во рамките на оваа тема. Така да прво ќе зборуваме за веб страниците. Веб страница е обичен документ. Значи, веб страницата е документ или датотека која што има екстензија HTML или HTML, во која што фактички се опишани начините на кои што треба содржината на таа страница да се прикажува и оној кој што ја гледа веб страницата во рамките на веб прелистувач, како што кажав, ќе ги види сите оние содржини кои што се за него ќе бидат јасни и разбирливи. Веб страницата може да се вчита локално од локален компјутер или од оддалечен веб сервер. Најчесто кога вие го користите интернетот, веб страницата ја вчитувате од оддалечен веб сервер. Пример, значи кога пишувате некоја адреса, пишувате оваа адреса, тоа значи дека вашиот компјутер ќе го побара веб серверот на кој што се поставени содржините. Конкретно за нашава страница georgiepetrov.mk, серверот се наоѓа е хостиран од една компанија од Скопје, каде што на нивните компјутери фактички се наоѓаат датотеките во кои што се опишува веб страницата. Тоа значи дека кога ќе ја вчитате оваа ваша страница, вашиот компјутер ќе се поврза со тој сервер и оттаму ќе ги преземе HTML датотеките кои што подоцна вашиот веб прелистувач за многу кратко време ќе ги трансформира во ваков облик кој што е разбирлив, значи облик во кој што ги гледате содржините во вид на текст, слики, линкови и така натаму. Ке се вратиме на презентацијата. За да може да се врши комуникација помеѓу вашиот компјутер и компјутерот, односно серверот на кој што се наоѓа содржините од било која веб страница, се користи така наречен HTTP протокол или Hypertext Transfer Protocol. Протоколот инаку збир на правила за комуникација помеѓу два компјутери, тој протокол овозможува таа комуникација да оди лесно, односно вашиот компјутер да праќа барање, серверот да ги испраќа податоците на определен начин во определени пакети и така натаму. Нема да навлегуваме во деталите на таа комуникација. Во една најгруба поделба страниците може да бидат статички и динамички. Ќе видиме која е разликата. Статичката веб страница е страница во која што има статички содржини кои што се сек складирани нормално во серверот и секој што ја посетува страницата може само да ги гледа тие
содржини или пак евентуално да ги симнува тие содржини. Овие страници имаат предност што се многу едноставни за креирање и се поевтини за хостирање, ќе објаснам малку подробно што е тоа хостирање. А недостатокот е тоа што треба многу брзо да се ажурираат за да му бидат за да им бидат интересни на посетителите. Пример за таква страница, значи статичка веб страница е оваа страница од нашето училиште. Се вика статичка затоа што секој кој што ќе пристапи на оваа адреса ја добива истата содржина пред него. Значи содржината која што се прикажува не е зависна од тој што ја побарува содржината. Додека кај динамичките веб страници за кои што ќе зборуваме малку подоцна, но претходно да го видиме дијаграмот за прикажување на статичката веб страница. Ќе овде имате во неколку чекори како што се случува од моментот кога вие побарувате некоја адреса додека не се прикажат содржините од таа веб страница. На почетокот, пред тоа, значи, за да биде активна некоја веб страница, потребно некој таа страница да ја креира и содржините од таа страница во облик на HTML датотеки да бидат поставени на некој веб сервер. Се разбира, тој веб сервер е припаѓа на некоја компанија која што врши хостирање на веб страници, нормално тоа се комерцијални услуги кои што се наплаќаат. Значи, доколку сакате вие да имате некоја веб страница, потребно е да закупите простор на некој веб сервер од некоја хостинг компанија за кој што годишно ќе плаќате некаква надокнада. Значи, откога тој што е креирал страницата ќе ги постави содржините на серверот, тогаш од точка 2 па натаму, при секое пребарување, односно при секое пишување на адресата на таа веб страница во било кој компјутер во светот, кога клиентот ќе ја побара таа веб страница, тоа значи дека се поврзува со веб серверот кој што ја лоцира во третата точка HTML датотеката во неговиот датотечен систем и потоа ја испраќат HTML датотеката до компјутерот од клиентот, значи до компјутерот од оној кој што бара да ја види содржината на таа страница на неговиот компјутер. И во петтиот чекор, логата на веб прелистувачот, значи веб прелистувачот Chrome, Firefox, Safari и така натаму, било кој од нив, неговата улога е HTML кодот да го прикаже во облик на кој што е разбирлив за читателите, односно за гледачите, односно HTML кодот да го претвори во текст, слики, линкови и така натаму. Ова е принципот што се одвива точката 2 до точката 5, секогаш кога вие во адресната линија на прелистувачот ќе напишете некоја адреса и во таа една секунда додека се прикаже содржината на веб страницата, фактички се одвиваат овие чекори. Динамичка веб страница. Динамичките страници прикажуваат содржини кои што можат во моментот да бидат креирани на барање на корисникот. Меѓутоа, тие користат, за да бидат направени, потребно да се користат и некои софтверски апликации. Најпознати од нив се PHP, Java, ASP и така натаму. Примери за динамички веб страници. Значи, сите страници во кои што имате некаква интернет продажба на производи, дискусиони форуми, социјалните мрежи, страници на социјалните мрежи, или пак страницата на Digital School. Значи, вие кога ќе се логирате на Digital School, кај вас, за секој од вас кога се логирате, поинаку изгледа оваа страница за разлика од колку тоа што како изгледа кај мене. Или пак кога ќе се кога ќе правите некаков тест, се генерираат прашања за секој корисник различно од базата на прашања. Значи, динамичките веб страници се однесуваат различно, односно можат на барање на корисникот во моментот да креираат некакви содржини. Како тоа се одвива, ќе видиме накратко на овој дијаграм, кој што е сличен, меѓутоа има еден чекор плюс. Се разбира, треба страницата претходно да биде креирана и да биде поставена на веб серверот. Повторно сега во точка 2, кога клиентот ја пребарува страницата, серверот ја алоцира датотеката, меѓутоа ја дава на скриптирање. Овој скриптинг енџин е фактички некој програмски код, кој што во моментот креира некаква нова HTML датотека која што повторно се испраќа кон
клиентот и прелистувачот од клиентот повторно ја декодира таа датотека за да ја прикаже во нормален облик на страницата од клиентот. О, предности и недостатоци на овој тип на страници се разбира имаат многу предности, што тие се многу пофункционални, ги враќаат посетителите, се поинтересни за посетителите, меѓутоа нивното хостирање се разбира поскапо и нивното креирање бара многу поголеми вештини и е поскапо. Секоја веб страница, сега ќе ги видиме составните делови на веб страницата. Прво да видиме што е разлика помеѓу веб сајт и веб страница. Веб сајт или во буквален превод веб локација. Тоа е множество од меѓусебно поврзани веб страници кои што се наоѓаат на заеднички веб домен. Веб домен, како што реков предходно, е единствената URL адреса за пристап до содржината на веб локацијата со помош на веб прелистувач. Пример, значи за домејнот е адресата на нашата на нашето на страницата од нашето училиште, односно на веб сајтот од нашето училиште. Разликата помеѓу веб сајт и веб страна е што веб сајтот е локација која што содржи повеќе веб страници. Тие обично се организирани во така наречена структура на дрво. Првата страница која што се отвора кога ќе напишете адресата се вика секогаш homepage или домашна страница и од неа понатаму се пристапува кон останатите страници. Тоа обично вака изгледа. Значи, homepage е страницата која што ќе ја добиете кога ќе ја напишете адресата која што ја познавате. Например, ако напишете georgepetrov.mk, ова е домашната страница. Меѓутоа, ова горе, преку оваа лента за навигација, може да се пристапи кон останатите страници кои што се дел од овој вебсајтов. Значи, ако јас кликнам на медицинска сестра, сега добивам некоја страница од второ ниво. Погледнете ја горе адресата, со една коса цртичка се одделени нивоата на таа структура. Значи имате обично секогаш е некаква ваква структура на веб сајтовите. Елементи на веб страницата може да бидат различни, значи мноштво од различни елементи, само на кратко ќе ги видиме, значи може да бидат текстуални информации, различни нетекстуални информации, кои што спаѓаат сите видови на слики, музика и аудио, интерактивни елементи, во кои што спаѓаат линковите, игри, копчиња, форми за пополнување, може да се поставуваат на некои страници коментари, на некои страници може да прикачувате или пак да симнувате датотеки. Од наредната видео лекција ќе почнеме конкретно со HTML и неговите елементи. Тоа е се за денес. Поздрав!